Добар ден на сите. Комисија за подигање на спомен обележја, 20 декември 2024 година, согласно член 38 од Статутот на Општина Битола, Службен гласник на Општина Битола, број 10/05, 1708, 8/19, 14/20, 19/20 и 5/21, свикувам седница на Комисијата за подигање на спомен обележја на ден 20.12.2024 година во 9 часот со предлог следниот дневен ред. Точка број 1. Одлука за давање согласност на барањето од Здружението на граѓани Буковска фамилија, село Буково, Битола, за поставување на спомен обележје на катастарска парцела број 2784 за катастарска општина Буково. Образложението ни е испратено од Здружението на граѓани, претставник немаме. Јас ќе го прочитам известувањето. Гласи вака: Почитувани, Здружението на граѓани Буковска фамилија, село Буково, Битола, го упатува ова барање со цел донесување на одлука за поставување на споменик на влезот на село Буково, целосно финансиран од нашето здружение и буковската дијаспора. Се работи за спомен обележја поставени на катастарска парцела број 2784 за катастарска општина Буково, сопственост на Република Македонија, кои ќе одбележуваат буковската традиција и ќе претставуваат туристичка атракција на влезот од село Буково. Во прилог се дадени фотографии и локација. Со цел прибавување на соодветен акт од надлежните институции, решение за поставување, согласно член 37, став 1, точка 5 од Законот за градење, ве молиме да ја донесете одлуката во прилог на барањето. Со почит, Здружение на граѓани Буковска фамилија. Во прилог на барањето имаме некои фотографии. Доставени ви се фотографиите. Дали некој бара збор во врска со точката? Бидејќи никој не бара збор, барањето од Здружението на граѓани го ставам на гласање. Ве молам да се изјасниме кој е за. Три за, воздржани и против нема. Констатирам дека прифатено е барањето и одлуката за давање согласност на Здружението на граѓани Буковска фамилија, село Буково, Битола, за поставување на спомен обележје на катастарска парцела број 2784 за катастарска општина Буково. Ви благодарам.